Danko Dimovski, Boban Stojčevski, Naum Petreski i ja sam Pero Antić. Slobodno vrijeme. Da, slobodno vrijeme, malce pop-vahabistička varijanta. Se nadam neka se dobro, GG na ekranite. Dečki, dobri li ste vi? Super. Spremni ste? Mi na to izdanje pomina interesno. Imamo jednu pohvalbi, malo kritiki, što je u principu neugova rabota, zato što ne znamo kaj treba da se dižime. Hvala na site što ni pišavte. Danas imamo interesni temi, imamo nekoliko giveaway da napravime. Da ne zaboravimo da kažemo našte pomagatelji, odnosno pomagači T-Home, Sony, Anhoč i Game On se razbira. Исто така, нели, IT ситографика, забори да ставам сликите од новиот звер што стигна од Нахач. Да, да, го сликавме, ни стигна компјутерот, го сликавме. My bad, моја урачуната, така е, добро, готово, јас, 10 кебарчиња за сите. Мислам дека може да почнеме многу јако денеска. Вие не заборавајте дека може да донирате и пожелно да донирате и фала ви на сите што донирате уште малце и ќе можеме да дадеме една убава сочна хардверска награда, односно подарок во некоја следните мисии, али се разбира во зависи од тоа колку вие донирате. За да почнеме малце појако ага шага да пагада, Дана е можеш да не оплемениш што нешто за денеска. Со задоволство. Borderlands! Број 1,5. Да. Пред да продолжиме со Borderlands, само да ми се заблагодарам на сите што избраа GG пред Лига на шампиони. Еј, кој играше Кецот и двојката? По најверојатно сите чува. Ја играв. Не можам да се похвалам дека нешто многу ме завлече играта, али беше онака солидна, да речеме, осмица. 7,5-8 за мене. Добро, ајде. Не, помалце, седмица, пардон. Borderlands е прв самостален проект, т.е. прв оригинален IP на Gearbox. Да, и они пред тоа работеа нешто за Valve, праја Half-Life, праја портови за Bungie, Halo, иначе портот за Кецот е направен од Gearbox, знаеш. Портот... И за PC. За PC, така, да. И кога искочи Borderlands, никој не очекуваше дека, у принцип, они ќе извадат прва и толку добра игра, знаеш. И имплементираа многу добри работи, најбољи лут систем у игра, знаеш, во принцип многу потсеќа на новиот Diablo. Милиарда айтеми. Ја мислам дека на почетокот мислам дека Borderlands е мод. До толку несериозно го имав сватено за првиот. Да, де, добро. Толку им беше онак. Да, па добро очекувано е, па што фирмава не ти е позната. Знаеш, читаш на интернет што правеле, овие гледаш дека во принцип прават само модови и прават портови од конзолски игри на PC и си викаш чеке, шо знаат овие да направат? Ама, многу добра дистинкција. Најбољ арт стил. Мислам, стварно онака. Дискутабилно, али многу, многу интересно и многу, еве сега моментално гледаме. Едно од работите кои што ми и не ми се свиѓа, односно, јас вакаво гледам тоа. Кога не можеш да направиш многу добра графика, не знам, од стилу на, не знам, Assassin's Creed или овакво, порно отиди си вака на арти. Кое што не викам дека е полесно се направи. Значи апсолутно не викам. Е полесно. Но кажувам дека е мислам дека добра варијанта да не потрошиш толку многу пари на 3D модели и на шедешт. И плюс мислам дека не е толку захтевно хардверски. Не, тоа е гениалноста у Borderlands, што можеш да ја играш на буквално на шпоред компјутер, знаеш. Да. И супер ти е, све е супер си. И да играта си. Затоа е една од причините кој што излегува само за минатата генерација, значи не излегува за нова. Толку се полни со себе и нормално сакаат да го погодат тој поголемиот пазар кој што веќе се 70 милиони конзоли се. Носталгичарите ги фаќаат кои се нервираат и ги хејтаат новите, баш немаш да ги купат или нема игри, овие викаат сега сатарот сок. Мада мислам дека ќе извадат и за нова генерација, тоа не е уопште. Него работата е што
Jest da, da, работи добро на послеби PC-а, ама изгледа така малце last generation. Абе добро, знаеш, ние в принцип, я, например, лично не имам проблем со тоа. Ако ми е геймплеот забавен, ако има содржина, ако имам зашо да ја играм, знаеш, са има луѓе шо викаат, слушай, ја ова картуни не го можам, сакам реализам. И луѓето ти обично ги прескокнуваат вакви тигри, шо е минус за нив, да. Затоа шо в Borderlands стварно има многу тоа шо да се види, знаеш. Е сега, конкретно за тројкава е многу интересно дека... Еден и пол, тамало. Обясни зашо еден и пол. Да, присиквел. Сместена е помеѓу првиот и вториот дел. Приказна. Значи, да, ја прави тим, значи, мора да кажем одма дека не е Gearbox. Gearbox е само као ментор. На 2K Австралија и они ја превземаат франшизата. Иста ли е тоа 2K со NBA? Апсолутно, да. Тоа е издавачката куќа. Они имаат поише дивизии, да. 2K Бостон, Австралија и така натака. By the way, 2K Австралија не се за подценување. Имаат работено на сите делови на BioShock. Имаат плюс. Знаеш, имаат многу добри игри позади нив. Да, знаеш? Не забораваме дека имаат коали, имаат кенгури, имаат... Од 7, не, од 20 врсти најотровни пајаци и желки и жаби имаат 19 кај нив, така да имаат пресија. Сместена е на една од месечините на Пандора. Многу е добро дека сите на месечината се австралијанци. Значи, нели, тоа е тој хуморот што го прати Borderlands цело време. Тоа е, мислам дека е есенцијалната работа што ја спомна сега. 4 нови класи. Нема да раскажуваме многу, ќе кажеме само дека се најглавен дел од приказната е антихероиот што сите го сакаме, тоа е сакаме да го мрзиме. Значи Хенсом Джек овде е објаснета приказната како он од нормален тип што као сака да помогне да направи добро, станува супер вилан и у двојката е еден од најаките карактери ever. Значи, да, напишани в историја, мислам дека. Да. Мислам дека тука лежи првиот проблем во играта. Што Handsome Jack во Borderlands 2 е перфектен негативец. Одличен карактер. Тука Handsome Jack го гледаме во една нели друга улога, уште е The Good Guy, пред да се претвори. Да, ова е Good Bad Guy, нешто стилува. Ама малко е еднодимензионален као карактер. Мислам дека не е добро развиен и мене најмногу што ми пречеше во неговата приказна е неговото претварање во The Bad Guy. Значи, сваќаме дека он се претвора во негативец инцидентно. Тоа ми е малце мене... Killer. Абсолютно се сложувам, додека играв јас ова, иначе ја се завршив. Има разлика. Има разлика во тоа дека ја правеле едните под надзор на другите, под туторство. Значи, нели, есенцијата на, една од есенцијата, односно, јас најмногу ја засекав Borderlands, иначе исто така нејќе од слики и такви работи, е хуморот кој што го даваат. И овдека е добар хуморот. Ама се осеќа дека се повторува, дека е рециклажа од претходните два дела. Клучувајќи и графички елементи, и модели, и многу работи се гледа дека се рециклажа, дека се направени не од порив, вистински, туку се малце, не малце, малце поише маркетингшки. Знаеш како? Мислам дека не е тоа, не би го нарекал рециклажа, можда е малце прегрубо. Мислам дека они... Автореференца? Не автореференца. Мислам дека едноставно играле на сигурна карта. Студио кој е прв пат работи на франшизата, не сака да и наштети на франшизата, дури во механики и системи кои се воведени во овој дел се многу конзервативни, може да се каже. И сега, на крај крајава тоа не може да се земе за лоша на играва. Мислам дека сепак на крај е достојна, па достојна за Borderlands продолжеток. Уште еден Borderlands. Да. Некој што посакува да види повеќе новитети во овој дел, ќе биде разочаран. Оние што се... Нели, хардкор фарми на Borderlands 2, мислам дека со... Dark Souls, не. Dark Souls. Dark Souls. Како сакам да кажам, како на Данко Dark Souls што е. Значи, едноставно играта не е игра, ама... Ама е пуштат, па што знаеш. Не, сите хардкор фанови на Borderlands 1 и 2 со отворени раце ќе дочекат. Работата е дека механички има доста нови работи. Комбатот во Zero Gravity или тој во помала гравитација е многу забавен, сериозно. Јас имав среќа да го играм во мултиплеер и во мултиплеер е дефинитивно забавно. Посебно те дело затоа што има кислород како ресурс кој што го користиш и покрај тоа што го користиш за да дишеш нормално, со исклучок четвртиот карактер Клептра, пробата од двојката во ствари, можеш да го играш како карактер во ваа што мене ми е многу јако, ми имаше најдобар хумор во двојката дефинитивно. Значи, само не користи кислород, другите сите користат кислород за дишење, но можеш ти кислородот да го користиш канистерот кој што го имаш,
за да се бусташ по-високо, да рибаш да и да светуваш на глава да го трошиш. Сега нема много... играта не е много тежка в бонус на това да колко кислород тебе ти треба, затоа што има сфери на кои што доаѓаш и за сферите ти можеш кога сакаш кислород да си го вратиш генерално. Ама па добра комбинација игра тука со тоа како сакаш да го користиш кислородот и колку си, колку си свесен за околината околу тебе, за да знаеш каде ги најдеш тие работи, што ги прави, го прави доста забавно. Што е, извини, што мене како FPS, како Quake Player, апсолутно не ми се допад. Мислам, тоа е за оние мапи што со кислород и со овако. Тие што сакаат стрейт шутинг и акција, нека ги избегнат тие мапи, не, затоа што Gravity Zero, Gravity овакото дава малце... Не е проблемот што усложнува, ја успорува играта. Ја те насочува малку премногу за мој вкус. А не, добро, да, ама тука е тоа више, знаеш, преференца, знаеш, мене на пример многу ми беше добро. Ја кога ги гледав карактери, иначе има 4 карактери, не ли кажавме одма, сите имаат супер скил дрва, што е не е новитет, ама новитет е на начинот на кој се направени. Кога ги читаш магиите, цело време викаш, еј, јаба, ова скил дрво е многу добро и едва и чекам да стигнам до последниот талент. Го отвараш другото, викаш, ова боље да не е, можда и не е. А трето, леле, па ова е у ствари најболје. И цело време ти дава можност на реплиабилити со истиот карактер. Ем сакаш да ги видиш сите четворица, пошто се комплетно различни. Да, комплетно различни. Ем, кога ги играш и кога изиграш играта, кога ги стигнеш до некој си левел, викаш, абе, ја не пробав овака, ајде си ја пуштам пак. Е сега, втор момент, што ти дава многу голем реплеабилити, е моментот главниот, е лутот, оружијата. Додадени се малку нови оружија, поточно две нови класи, ама исто е како Диабло, знаеш? Паја, да. зима, седне нише. Само секунда, Дане, шакака! Шакака. И во моментов имате CD key, добро не се гледа целото на тоа малецкото напрего, на малецките. Ова е моментално key е за Borderlands, ви даваме ексклузивно од подели го, од Умрен, кој што е исто така стример, пионер во Македонија. Умрен, Twitch TV Cross Умрен, мислам дека да, малакото, да, да. Фаламо на него, ни пушти два кија. Еве ви го едниот, тој што ќе дојде прв и ќе си го регистрира кито на geforce.com cross get Borderlands. Ке си има среќа да си ја добие играта цела. Рачунате дека до крајот на емисијата ќе поделиме уште еден ваков клуч со сигурност, така да бидете тюнин. Мислам дека треба да одберете Англија таму, ако не се... Да. А за англиски да чудере? Да, порно е така. Мада некои сакат мобилните на српски да им бидат, тоа уште не го... Пушти уште еднаш, Дане, да видат дека треба да отидат на... Адресата. Еве адресата. geforce.com cross get Borderlands. Стави да си играте. Кажувајте и дека ни пишете што ќе го добијам, многу ме интересира. Треба да части, 7 кебачи. Едно порача на да. Твич. Ајде, дечки, оцена. Знаеш како, многу до мене, многу ми се свигаше. Многу, многу ми се свигаше, пошто ми е јака играта и мислам дека заслужува да се игра, поготово ако некој вака ти ја дае без пари. Лудница, значи лудница, најако у цел свет. Ја дрога не зем без пари, шо ти е? Не се. Овај, оцен. Па, од 1 до 7. Од 1 до 7. Много јако. 6.25. Не, сериозно, не, много е високото. Да, знам. 5.75. 5.75. Дане? Јас ви дал 8. Од 1 до 7, бра, правиме тука. 8. Много го си поминав, мултиплерот е много забавен. Брат, ше. Добро, 6.5. Добро? Па не знам, јас со оглед дека ја работи студио кој стои позади Bioshock 1 и 2, искрено очекував малце повеќе новитети во овој дел. Тука морам да кажам дека лично се разочарав. И самата должина на играта исто мислам дека ќе ја намали мојата оценка, значи 25 сати за една оваква игра, мислам дека е прекратко. Да. Ние, знае, не, Borderlands 2 имаше колку 12 DLC? Да, 12. Да, 12. Е, мислам дека тоа сега е многу нефер момент тука. Мислам дека они имаат доста контент спремен, само го чуваат во резерва како DLC наместо да го добиеме веќе. Тоа не е нефер, тоа е ретко педерски момент. Да. Меѓу нас кажам. Така до колку до оценка? До 7? До 7, да. 4.5. Ја 5 бев. Ја петка без, да. Има уште многу работи, али овај у сега случај мислам дека тоа е оценката која што ја барам јас. Се појави една многу добра игра која што мене искрено ти кажам од нигде никаде ми дојде. Не очекував, значи не ја чекав, не ја правев, не ја пустев, а многу добар трил ми направи, не ја завршив, значи одма да кажам, заради милиарда причини. Пак, кај мене малце друга причина по така. Али станува збор за играта која што Данко сега ќе ни ја
прикаже. Да не, Буйру. Его. Evil Within! Што играва страва? Симулатор на умирање? На 100 можен начин? Е, тоа е хитре, тоа е. Да. Не, тоа беше, како ше да, доктор, вирчуал доктор, сржен, како ше да, симулатор. Сржен симулатор, да. Прво да му честитаме на тој што си ја доби играта, ако ја пише дека кодот е зафатен, значи некој од вас има побрзи прстиња. Брзи прсти. От милионера трена. Милионер беше брзи прсти, да. Играше ли Evil Within? Играв. И? Много ми е криво. Не ми е криво. Уште сум среќен што не сум ја завршил заради тоа што ми се продолжи тоа искуство и тој кеф со Evil Within. Царе, човек кој ја прави играта, значи Шинджи Миками е... Шинджи Миками! Да, много добро. И ти и мијате добро им звуча, знаеш. Много добро. Шири ми га, джуро. Пример. Ветеран, лудница, значи до сега има работено на сите Resident Evil. Во многу се појавува како продуцент, во неколку е режисер. Во основа негова четворката е гейм дизайн. Да, во четворката, у ствари, таа мене најмногу што ми се свија е гейм директор и дизайнер. За и Resident Evil збориме? Да, за Resident Evil 4. Која беше четворката? Таа со Шпанија. У Шпанија шо почиња? Па тој у ствари нај Resident Evil... Осен кецо, нели, кога влезе франшизата во куќата, тоа е най-Resident Evil од сите Resident Evil, лудило! До душа, знаеш, е многу јако кај Шинджи Миками, што не само што е за survival horror и мастер у светот, еден од мастерите, ајде, не е можна најјака, ама што се опроба и со акциони игри и многу добро му идеш. Значи, на Platinum Games, додека работеше, која ја направа Vanquish, луѓе што не ја играле, пошто е прилично непознат наслов, тоа се оние, знаеш, Japanese Action Games. Ја играв, ми беше една од најдобрите акциони игри што сум ги играл после Bayonetta и Devil May Cry се разбира. И на Devil May Cry работеше. Да. Поентата е што човеков, знаеш, знае неколку жанра точно у есенција да ги поголи. И у Evil Within, работата. Да, Ептенсија знае работата, у Evil Within има неколку работи додадено што ја прават играта апсолутно незаменливо доживување, онакво лудница, разбираш. Мислам дека ова му е добар скок и затоа е така сточна играта направена со кеф, пошто одамна нема друго направено ништо освен на Resident Evil на овакот. Кога беше последното што го работеше со... Па, со Platinum Games работеше, мислам, 2008 година, тама таа му беше акциона, а предходно беше Resident Evil, така да долго време, значи, долго време знаеш, е... си чкртал и си размислил. Ова му е однака се што, ја мислам дека ова е се што не можел и не сакал и не требало да имплементира во Resident Evil заради приказната, франшизата, знаеш, корпоративните срања и глупости. Одека мислам дека го искористил. И јас, значи, од тоа што го играв, што го видов до сега, прекрасна атмосфера. Значи, нормално, гейм атмосфера, односно хорор атмосфера, ако не ти направи хорор, ама зборам за хорор, онака хард атак хорор. Значи, дали играл са Байлен на вечер, слушалици, звучници, светло, то, сам си, не си сам, цело време, значи, константна пресија и филм ти прави. Тоа се должи на две работи. Една страна, ако имаат украдено
анимациите и движението во просторот од Last of Us, кој што беше гениална игра на начинот на кој што се движиш во просторот, на начинот кој што беа анимациите, сникинг и такви работи. И од друга страна има стајано филтер врз целава игра, што му дава филм грейн, како да е снимано на филмска лента. Зеленка ста малце, класиката, white balance. И ова што го гледаме сега во моментов, видеото не ни е насисечено во 16:9, играта доаѓа во 16:9 секогаш, чисто само ради тој cinematic feel што го викаат. И тука е поприлично добро доловен. Затоа што цело време нешто камерата е уште на страна малце поставена и начинот на кој се движи се дека го изгледа, гледаш просторот пред тебе и светлото како е решено со грејном, со сите тие работи. Додава на тоа да играва, стварно се чувствуваш како филм, да си таму. Филмски кадар, значи од позади да. Рамата, фаќа и ти прави филм поготово дека се движи лево десно. Само мора да се спомни, мислам дека тој филмски момент малце се руши на две основи. Прво е понекогаш камерава знае да биде проблематична. Глупа. Да. Знае да биде проблематична, глупа дека не рушива геймплеот. И второто е главниот карактер е стварно флет. Да, флет. Флет, мислам. Флет, знаеш како, додека ја играв, не знам дали тоа толку многу ми сметаше или ми беше ово што е толку банален, толку едноставен карактер, дури ми беше малце и смешно, знаеш, кој што цело време ти е паника, цело време нешто гледаш шо има позади вратава, не ја отварам. Знаеш, слушаш ти нешто таму, викаш, не ја отварам, имам еден куршум, имам два шатган шела и една дарт еден експлозив у оваквото и ако има пет непријатели, ја нема да можам да поминем од тука, одеднаш ти си избацува карактерот и вика, знаеш што, мислам дека во позади ова врата има нешто. Да, мислам дека многу подобро решение би било карактерот воопшто да не збори ништо. Идеално. Што многу монолози, мислам, се катастрофа. Во некој момент на 6 сати си во играта играње и во еден момент он решава да се праша себе си, what the hell is wrong with this place? Као, до сега не се убива луѓе, али, се чудо да се знаеш што е ствари да водат? Тоа што го збориш ти. Значи, тотално, ако визди, ако навлеземе, значи, у тој момент дека треба да има логика, онда не играт играта. Да, добро. Значи, тука сме на жимимајка, ама поголема жимимајка немам видено од ова договора. Не, апсолутно, само зборам дека на моменти ја крши имерцијата со видео. Да. Да, тие се illusion breakeri, точно, ама, например, мене не ми сметаш ни тоа со камерата, ни тоа што е глуп. Мислам, што се глупи сцените. Јас, ова Данко што го спомна, дека, мене поише ми сметаше дека, мислам, ти ми сметаше. Не ми сметаше, пошто ти дадов многу кредит на играта. Да. Значи, не се прашувах многу зошто и како и да се факем за влак на умаде. Мислам, нека повеќе проблем, условно кажано, е тоа што цело време играш негде, иако се изгледа супер, се изгледа атмосферично, нема логика. Предходно си бил ваму, после си било наму, ти се поед, не знам, шилци, не знам, значи, едноставно цело време одиш и пробуваш да сватиш што бараш ти у овој свет, а се дешава тотално сулуди работи. И сите овие работи кои што ги збориме како негативни се надополнуваат со тоа дека играта е поприлично тешка и тоа додава на тој хорор елементот на беспомошност. На, да се чувствуваш дека стварно ти е страв, не страв во смисла на да издам извади некој од памет па да вриштам како PewDiePie, туку константно да сум во стрес, цело време да ми се потат раците, да го стискам контролерот, затоа што стварно многу, знаеш, не ти е препуштено тоа да можеш сите да ги убиваш како сакаш, да синематик дело да. Тоа, да ги бодеш од позади или не знам си што, значи цело време си ограничен со тоа што го имаш и тоа додава толку многу на хоророт, што не ми смета тоа дека приказната е на секаде, затоа што стварно се плашам јас. Да, во принцип оваа игра ја играш ради самиот геймплеј и ради дизајнот на самиот геймплеј. Овде ти продаваат перфектен дизајн на геймплеј и на атмосфера. Атмосфера. Има, например, има една многу добра ситница. У светот има ковчези. И сега ковчегов доаѓаш и нели како лут. Као, еј, најдов нешто супер, отвори го. Имаш финта да го отвориш многу пополека. Зашто? Затоа што има онакви стапици што ти убиваат. И сега, ако немаш чекпоинт, тука негде близина, а исто така многу добар момент е тоа што има многу малку чекпоинти у играта и цело време треба да си, знаеш, полека, сталожено, застани да размислам, го напунив ли пиштолот, сменив ли овакво. И ако ти пукне у фаца ковчевата, ти имаш чекпоинт негде, знаеш, у влае, онда се дешава проблем. И треба да пазиш на секој момент. Додека се шеташ ни светот, освен у ковчезите, има места што као можеш да залуташ, нема везе тоа со правецот, да, нема врска со правецот на кој треба ти да се движиш и кај те носи приказната, и има некоја стапица што исто така може да се убие. Еве го, да, баш, знаеш, овој ковчег сега, например, немаше ништо,
Ама гледаш тука го отвараме однака най-пополека у свет, пошто бос бетъл трябва да има, знаеш, не е... Много е важно да се каже тоа дека трябва цело време да се внимава, защото всеки път кога ти умреш, максимум хелтот ти се намалува до одреден кап, много слично на Souls игрите. Да. И можеш да дойдеш до степен, без разлика ти дали имаш хелт или хелт потки или немаш хелт потки, што не се во форма на потки, тогава да. Не е ни важно. Ти можеш да дойдеш до момент каде што одеден удар комираш да. От се, без разлика. Това е най-големият проблем. И исто така супер момент е што додал апгрейд на абилитис. Валутата која користиш се добива е многу редка, е спакувана у шишенца као некој зелен геле и плюс од секој бос можеш да си собереш, пошто и босовите нели се енхенс со истата валута, можеш да си собереш. Сега трошењето на работите треба да ти биде многу обмислен, пошто немаш премногу гел, а ти све ти треба. Например, еден момент. Имаш стамина, кога ја потрошиш, т.е. ја користиш за трчање, кога ја потрошиш, ти застануваш. И сега позади те бркаат три идиота со ножеви, со пили, со не знам што, и ти стоиш. Не можеш да пукаш, не можеш ништо. И тука те фаќа енормна паника. Сега треба, ако ти се деси 10 пати тоа, си викаш, па да, најлогично ми е да зголемам стамината. Ама после си викаш, ляре, изляда се зезнав, требаше да го апгрейдам кросбоуот. Иначе, тоа ми беше еден малце момент што онака ми сметаше. Сите оружја се нормални. Значи имаш, не знам, револвер, знаеш, не можеш да го апгрейдеш, тоа е тоа, мислам, можеш да го апгрейдеш да пука поише или не знам што, ама нема име. Единствена работа што има име и што е као signature weapon е crossbow. Мислам дека ќе беше поди момент да имаш signature weapons. Знаеш, Night of Shotgun и Shotgunот е нешто, The Hell of the Dark Side. Сите да има, се да има имиња. Да имаат имиња да се маце по-епски оружје. Да, пошто, например, на изглед, многу добро се дизайнирани. Да. Мислам дека додаваат многу на карактерот, а мене инаку многу ми се свиѓа тактичкиот пристап што се форсира во целиот геймплей. Значи, како во градење на карактерот, така и во пристап на комбата, како што спомна со стамината, па дури мислам дека на моменти има и можеш да пристапиш кон играта во некој семистелт. Да, добро. Во некој семистелт акција, да кажам. Ја, на пример, не сум стелт играч. Не знам за вас. Не, како... Јас со вама имам друга замерка за ова слово. Али, мислам дека играва поише им помага на тие што ќе бидат 100% фокусирани на стелт, и ако може би не е возможно... Не мислам дека функционира. Знаете што е проблемот? Тоа реков семистелт. Работата е вака. Така има дизайнирано. Значи, тоа е исто еден од тие mood breakers. Значи има момент кај што ти во принцип можеш, значи он ти вика сегде можеш стелт да поминеш, одношно да им се прикрадеш и да ги избрцаш. Има моменти кај што невозможно е да се пришуњаш. Значи невозможно е. Значи намерно се гледа дека е механички направено да те спотуваат и одма за да се случи акцијата. Така да тука е, знаеш, мала фора прават они за да се добие сценариото да продолжи. Па не само тоа, мислам дека е ставено чисто овие стелт елементи, чат-пат, колку малце да разбие монотонија, да не бидеш цело време стане, не, знаеш, акција, малце да спушти, па да може пак да. Али многу здрава механика. Многу здрава механика, знаеш, има ups and downs цело време. Знаеш што ми се допадна многу? Има многу умирање. Значи, прво ми се тоа што е многу тешка играта. Тоа да, апсолутно. И тоа што има редки чекпоинти, и појаките босови, не босови, него појаките мобови, да речеме непријатели, не се секогаш наретардирани да споробмаваат и такви работи, знаеш. Него овдека, братче, ти доаѓа типот со не знам, ево дебилиот што го видовме со моторната пила, и ако не се доджуваш, значи, те убива и одма. Не е како Resident Evil, знаеш, те грабаат, па се ги тргаш, па чекај малце по ова, по оно. И има, значи, ја до сега може би умрев 200 пати, и е многу јако да кога умираш на многу, многу, бескрено многу начини, да. Шилци, раскомадан, не знам, те брца у некои спирали. И единствената работа што ми засмета, ова е најмногу што ми засмета, е трупот од кој ќе те убијат, паѓа многу несмасно, дизајнерски, значи, се гледа дека е, како знаеш, како имало, сме имале еден робот и он одел се правил, сега си го исклучил
од да речеме од струја и одма паѓа онака и многу е така моделот е направен многу чизи, нема некоја драматика нема. Парчињата што останува трупот, главата и двете подлактици се гледа дека се онака па не се работи за анимација. Значи има толку многу нели ситуации во кои умираше, мислам дека би било банално да трошат време на А мене ми засмета видиш. Па да, ама мислам би било непродуктивно они да трошат време на анимирање, знаеш. Вис. Значи ма јас сум ти другарче поддржуваме кој ги вози ти човече. Не, не, не анимирале, значи поинта е дека се тоа ја стане на физикс енџин, така? Јасно, јасно, така. Тоа е чисто, значи физик. Мене ми засмета пошто другото се ти прави филм нели на филм и одеднаш сега тука имаш игра. Знаеш, тоа се ствари оние компромисите како гейминг, девелопер, дизајнер, што мораш да ги правиш. Кога кранча, не, да. Не, гадите, мораш да сечеш, сега кај ќе сечеш. Да, да, тоа. Да. Ова сега вика, ќе прати илјада пати, да. Никој нема му биде битно, т.е. на повеќето луѓе нема да им биде битно како ќе им умре или како ќе падне телото, него ќе им биде битно дека умре или дека мора да се вратат назад у игра, дај ова не, али затоа поработете малце на атмосферата. И мислам дека тука компромисот што го направиле е погоден десетка, разбираш? Значи, се гледа дека не трошиле ресурси на глупости, знаеш? И атмосферата намерно е дарк со малце светла со ова со она, тука кријат они текстури, ти прават филм дека е тоа многу поубаво него што вистински изгледа. Тука ако пуштиш ти светло на цело ниво, тоа нема да изгледа ништо, мислам да не се лажиме, ама ако, добро е што го направиле така, знаеш. Мислам секоја чест за Шинджи Миками и секоја чест за играта, мислам дека не смее да се пропушти. Исто како Borderlands 2, без разлика дали си фан на жанрот. Ова е нешто што мораш да го играш, абсолютно. Макар и 5-6 сата, лектира. За да видиш, знаеш како лектира. Јас гарантирам дека секој што ќе ја земе играта и седне со друштво да игра успијачка, узезање, вечер и ово она, нема да ја стави. Ќе биде најдобриот филм што се огледале заедно друштво. Да, ова е една од игрите што можеш комотно да седиш да гледаш како игра, да ти е супер. Да, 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 да. Одлична игра, мислам, стварно, секоја чест. Тоа, ја мислам, ја го опфативме... Да, да, голем дел. Голем дел од теми, мислам, од тема, у принцип, ако не сте играли до сега, дечки... Нема што да се збори. Интересна работа, вика играва, не е многу оптимизирана, бидејќи на неа се тестира нов рендер. Бе вклучен како мал... Во мал дел при изработка на моделите за играва и се очекува следна верзија да биде многу подобра. За Evil Within збори дечкото. Mm-hmm. Иначе дечкото е Derefix. Derefix. А иначе C3CO е дечкото со клучот и Borderlands дечки да ти е да се да џиш велика да се множат за многу години. Одлично. За Waking of Heroes знаете некоја таква српска моба игра? Српска мова, мислам дека тоа сега е во изработка, и како што слушав изгледа доста добро. Еве, значи ова него некој не прашува, не знам може кој. Може да и посветим некој. Да, може во наредните да. Во наредните емисии ќе го џапнеме и тоа. Да, многу цениме вака кога ни кажувате некои работи што можда сме ги превиделе или не сме обрнале доволно внимание. Многу повеќе него од моабетите, дајте малце тоа, дајте малце лолс, па не, играме тоа и да лолс, супер ни е све, ама не можеме секоја емисија да збориме, али Waking of Heroes, абе срмите се, Знаат и они да пропнат нешто на мала врата човече, ај не, пази, не можеме све да знаеме, Данко нема време се да проше да ни раскаже брат, после да видиме ние овако, така да рачунете. Не прашуваме, нерф ми? Што мислите за Oculus Rift и 3D технологија? Дечко, тоа е тема за друга... За долго и широко. Да, за голема е темата. Мислам дека ќе има изненадување, ама да не збориме пред друг. Да, ќе збориме за тоа. Дали го видовте, кажете ми вие мене Бриксот? Нема појако, иднината на компјутери. Не се сложувам, али концептот е одличен. И концептот е стар 200 години. И... 200. Добро, од 1850-51-та. Да не, имаме некој видевце да пуштиме додека разговараме за ова. Позадини не ги си правиме муа, бе? Да, значи аз концептот ќе го почнам, па вие после тоа надврзувајте се. Значи, Брикс е циглава, односно пола цигла нели, за граѓевина, или две цигли, три фасадни залепени. Во нејзе е фул компјутер спакуван со
процесор, RAM, SSD, напојувањето доаѓа екстерно како адаптер, графичка, и тоа не графичка било која, не M верзија, него доаѓа full desktop верзија спакувано во, колку беше ова, 16 на 16 сантима, нешто така некоја димензија. Така, целиот хардвер се внатре, значи и 5 процесорот, и RAM-от, и хард дисковите, и се тоа е направено за десктоп компјутери. Значи десктоп компјутери миниатуризиран. Значи, лошо јас кажа, неам фаму, тука некој, да некој такво парченце од прилика. Не, нешто вака да речеме. Е, вака би било нешто малце пошироко до тука би било вака. Е, тоа е, тоа е тоа. Значи тоа е фул компјутер кој што има моќ да вози сериозни игри. Чекаја, до графички монитор 760 GTX. Да. Не M, 760 GTX. Кувам, ја не знам кај е стајлот прво, не можам да разберам. Се тука на видео не се гледа затоа што е подматичната плоча. Ја мислам дека е PCI Express Extender има за од долната страна. Инаку можеш да ставиш два хард диска во него, значи можеш да имаш еден M SATA од 250 гига и еден нормален solid state хард диск од колку сакаш внатре и можеш да ставиш две плочки RAM до максимум 16 гигабайти. Финтата е што ова доаѓа без физичка меморија, значи RAM и хард диск нема во него. Доаѓа со процесорот, графичката и матичната плоча. А цената ќе ја спомнеме покасно. Али види, јас знаете сите четворица одека. Со се мене, дали? Да, и вие гледачите, вие сте четвртиот човек во ова студио. Дека јас цел живот се палам и се влажнам на екстремни брзи машини во малечки пакувања. Дали, правев видео, склапав, значи го сечев кој киштата за да може се да влезе како што треба. Ова е многу возбудливо. Значи многу, многу. Со самиот факт дека вози 4K на 30 херци. 30 фреймов, значи, за филмови гледање, ова е перфекција. Да, 60K, значи 4K, а 1080p вози на 60 фрема регуларно. А ова е многу интересна работа. Но, пати. Тука има проблем од кој што патат сите мокни машини. А тоа е топлината. Термал тротлинг се вика тоа, да. Колоквијално. И графичката картица, за жал, во овој модел сега кој што го имаат направено гигабайт, работи на 60% од својот потенцијал. Намерно е даунклокана, заради тоа што не може, нема каде да ја фрла топлината. Они имаат двете страни од бриксот, се мали кулери од 60 мм, кои што се поприлично гласни меѓу другото. Јас имам шанса да видам од близко, не овој модел, еден од предходните, значи е многу гласно да ја ветите на full load. 60 милиметарски кулер е секако гласен, мислам, тоа они си го знаат, не е дека се лоши кулерите, да се разбереме. Значи да земеш, не знам, Noctua, да земеш малецки, као, нели, најтивки или кулер мастер, шо и да е, едноставно, за да постигне, нели, за да постигне тој издувување, да. Он мора да врти многу брзо. Да, многу побрзо колку што би го некој 120-340, 140 е златната големина за да лади, ама да не треба да се слуша. Да. И сега проблемот е тука што графичката стварно се мачи. Да бидам онака најискрен во цела оваа работа. За чудувачка добро парче технологија и инженеринг ово кој што го имаат направено гигабайти. Значи ти да ставиш фул графичка е сулудес, не верував дека ќе го направат. Минатата година излезе Iris моделот на интегрираните графички за Intel и мислам дека таму ќе оди днината и еве гигабайт оваа година викаат. Не. Јас знаеш кога мислам дека ќе биде кога реков дека ќе биде пресврт во целата таа технологија. Е со појавата на Sandy Bridge. Тоа мислам дека беа првиот беа така и процесор, значи после да, нешто беа 2000 излезе со нив. Ја мислам дека тоа ќе биде револуцијата во правење на home theater PC, HTPC ако. Да, знаете, значи тоа се малечки компјутерчи на кои што може да ставате плеери, да речеме, типот на XBMC, односно по ново Kodi. Кое што изгледа перфектно, феноменално. Може некој да направиме едно кратко ревју на тоа, ако излезе тама новото Kodi да видите за што станува збор. И мислам дека тука ќе се случи овакото. Е сега за home theater PC може да ти функционира и малецко што не грее, значи со може да направиш без со напојување без вентилатор, можеш да ставиш фенлес кулери и се тоа да биде, ќе грее онака обично, ама нема да има проблеми да ти ги пушти филмовите. Зезото дека што не сака да направат машина која што е мокна за играње. Па да, ама дали цената е оправдана ова, мислам, за инвестиција во нешто што е home theater PC. Види, топ машина секогаш била скапа. Да, да.
ова е топ машина со исклучок на процесорот. Добро види и петка, и петка за игри. Збориме само за игри. Е супер. Зборам како high-end, дека high-end quality значи. Добро, да, добро, да. Да. А цената му е 750ч. 750 без солидна без RAM. Солид, значи, без хард диск и RAM. Отприлика некаде. На Erection Killer класичен. Значи, ишто значи, као шамар да. Ја не можам се, значи што цената, така треба 1000 евра да знам, пошто ја кога го видов првпат, знаеш, на Slack нели си линкаме, еј, видео ова и видео. И 400. Е, тоа сакам да кажам. Ја го гледам и викам 760. Леле, ова го купувам и сидам кај другата дома. Так под мишка, го уклучувам од телевизор, си играме заедно нешто, си правиме LAN party ово, оно, пошто е малечко, знаеш, да, да. Не морам ни ранец да носам. И ја читам бога цената и да, не, добро, значи, јас... ништо за бога. Много е катинг ечеш, значи сега во моментов никој друг го нема направено. Да, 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 да. Пошто, знаеш како, која истражував и која читат, видов дека и Asus прави, видов дека прават и Zotac, видов дека прават, знаеш, има многу фирми што прават. Има некакви индиции дека ова може да инвестираат многу пари и утре да поевтини и да или ќе биде само една као гимик е направивме, ама знаете многу е скапо за производство и тоа е тоа сега, ќе почекате уште 100 години за да имате мало PC дома, знаеш. Зависи од тоа, мислам дека зависи од две работи. Едната работа е колку добро ќе го направат Team Home стримингот на сите платформи, значи не само на Steam, него зборам за апсолутно што било друго. Пошто јас ако можам само да си стримам на дисплеите, мене вакво нешто не ми треба. Ќе ставам компјутер некаде таму и мала машина, вакво не ми е потребна. Ама убавината на ова е што е, ако го направат да функционира добро, ако можам јас компјутерот да си го носам со мене во турбичка, значи не да носам лаптоп, не да носам што било, него да носам десктоп алтернатив кој ќе го качам мал. Тука си во... Знаеш зашто е проблемот? Прв проблем што се е монитор. Да. Добро. Значи добро, ќе сега кажеш, добро ќе си носам со мене и мало проекторче. Не, кое што можам да го уштекам, значи зборам јас да имаш мобилен десктоп. Значи не лаптоп, него лап десктоп. Да, управо е го. Можеш да имаш ти мало нели проекторче да си го седнеш негде и онака да си го направиш филмот зборам, ама тоа е прво екстра пари. Ама не знам зашто не си мислам дека во право, затоа што практиката е секогаш барем во фирми кои што работат со компјутери, без разлика што работат со компјутери, е дека секој од луѓето што работат таму си има лаптоп кој што го носи со себе дома и на работа, а на работа лаптопот го користи на дисплеј кој што му е поделен од фирмата. Така. Што значи дека тоа не важи затоа што кога би го користел за работа, јас кога би ми требала ваква машина. Кај нас не е така. Сигурно би мало кај да уклучам, види, можеш 3 монитора да уклучиш на ова. Да, и еден лаптоп не можеш да уклучиш. Кај нас не е пракса ова што го зборуваш ти, одма да бидеме значи на чисто, не е во пракса. И добро, само се малци и хипотетички моменти. Да. Плюс рачуни фирми кои што сериозни фирми не дозволуваат носење свој лаптоп таму и така така дали. Ова се сосе. Мада пази, тука не дешка, ма чека, значи башка да бидеме, да се разбереме овдека. Значи правиме обед за значи Nvidia прави геймерско компјутерче. Така е. Значи ја не можам да сватам кај се позиционира моментално. Значи, помеѓу лаптоп и десктоп, не можам да сватам кај се позиционира. Ни риба, ни жена ми е моментално. Да. Жена, брат, жена. Ова е многу раната верзија на тоа што би било Steam Box за едно 5-6 години се. Реално е тоа. И јас, мојата визија за ова е следна. Пред 15 години јас симнував MP3-ка 3 сати. Значи, молев дома никој да не врти на телефон, се молев никој да не ни врти нас, се надевав дека двојникот нема да крене линија. Сега, додека ми текне на MP3-ка, ти ќе ми ја пуштиш симулајкија. Значи, сега, ако одлучам да гледам некој филм, можам додека да отидам до WC да почне филмот и да се плеја, значи со се овакот. Како што ќе се намалува, како што технолошки ќе расте работа, така ќе се намалуваат уредите, така ќе се намалува грејењето, така ќе се намалува потрошењето на струја. Значи, види, ја, например, се ок е со овакот, ама брат, адаптер имаш на него. Тоа е second killer. Значи, јас имав порано и ти, кукишта нешто беа Cooler Master за хардиски екстерни, носиш адаптер колку него. Ова е, адаптерот на ова е пола од него. Да. И значи, тоа е додатен проблем. Не знам сега, да не испадам дека фаворизирам Apple, ама Apple, например, во Apple TV-то, го става адаптерот натре кој што прави и од 110 волти и од 220 волти, значи он само со кабел доаѓа. Тоа е веќе многу јак концепт. Тоа е медиа плеер, а ова е апсолутно. Не. Компјутер, значи фулблон десктоп во миниатурна форма. Значи едното со другото. Не. Чистам кон што се тежне, мислам дека.
Исто и со стримање по игри. Сега добивме оптик, 1 гигабит, ексклузивно, нели редко е. Да. За 2 години гигабит ќе биде како да стандарт. Кога ти имаш гигабит со unlimited download, upload, ја брат нема да размислувам веќе за тоа дали треба се претплатам на Netflix, се надам за 2 години ќе добием и тука. Нема да се секирам за дали треба да ги стримам игрите, да си земам, како се каже, PlayStation... TV? PlayStation TV. TV? Да. Значи, тоа ќе доаѓа. Е сега, тука си ги мерат бубрезите. PC Master Race. Да. Значи тоа е. Дечки, да. Видете ние што може да направиме. И ако некој си најде, разбираш, онакав филм... Ако имаш пари, сега моментов, ти имам пари. Пари од типот на што? На Дамблицариан? Не, кој ше пари од Дамблицариан? Ако имам како Дамблицариан, да, ќе окупам. Ќе окупиш? Ќе окупам, ќе ти го поклам. Така? Ама сега како нормален човек, да, да? Кој што заработува нели, нормална македонска плата, кога го видов на слика, мене ми се заврти бројката 350 до 400 евра, да. Full, со се RAM и со се... Значи тоа ми беше... Тоа е било обратно на сема за јас, да, например. Да, јас би земал Barebones варијантата, кој што доја со i3 процесор, со интегрираната графичка внатре во незе, да става многу мал хард диск внатре, 12-16 гига, некој си мала варијанта на MSATA, и на него да си емулирам стари игри, да си гледам филмови, да не ми брчи. Значи тие се сите... По слабите варианти со пасивни кулери, значи нема овакво. Да. Си го лепам отпозади на компјутерот, на телевизорот и имам релативно во ред машина, која што ми е на безбучна, без ништо, не троши струја, не троши ништо. А ти YouTube... далеко сме од оно играње, игри на токацка машина? Не, може да ги играш. Не знам дека можеш, ама за 1000 евра. За 1000 евра ќе ставам момента... тестот и ќе му кажам на овој дечко, ај ти може да прошел. Ако... Телеком стриминг е варијантата. Значи, земаш многу слаба машина, која што преку кабел ја поврзуваш со машината што ти е главна, и јас и стримам од компјутерот там, оба, на екрана. Знаеш за која е овој идеална варијанта? За студентите. У Гоце, у Касиков и другиов студентски... Кажи го бе... Стив Наумов, браво, оние што горе медицинари, значи они таму идат и се малецко им е сопчето и имаат само телевизор. И сега замисли да треба десктоп огромен, па уште еден монитор, вака враче, ќе се соберат, да речеме, 50-60 луѓе, ќе си го купат ова и ќе си го играат у мало просач. Кај мали работи, баш ги спомна Apple, го видовте новиот е? 3 мм? За iPad-от те разбориш, двојката? Да. Ето го видиме, сега да го може, пушти. With more potenok. Да, with more potenok е with less тежина. With less тежорок. Беше добар послужавник, биде? Да. Супер, онака. M-Tenok, знаеш, можеш да го фатиш. M-Tenok, M-Sata, M-Watch. Ај послужавник, не се види. Ај да. Жавник. Ме купуваат мене вакви амерички финти, знаеш? Мислам, тој беше предходно неколку милиметри, сега ово е 3 милиметри потенок, па го направија, првата кампања беше нели со обични молив, сега го и секоја моливот со... Мене ми е јако. Не знам како да ти кажа. Види, кога, јако ми. На пример, на еден сантим, кога ќе видиш 0,6 мм е многу големо, брат. Мислам, како не 30-40% со човек. Тоа е, знаеш, тоа е огромна бројка. Зачудувачки дека ставиле поголема батерија во потенок. Да, држи, па тоа е тоа зборам технологијата, држи 10 плюс сати. Да. Тој претходниот држеше доста добро, они викаа 8 плюс сати сите тие работи, ама мене друга работа ме плаши, во потенок ќе се витка, ова изгледа. А, сега демек дека е тоа популярно, па сега сиди ќе се фитка. Чекај, момент. Само да избори се ти. Така, да. Ја мислам дека ќе се фитка, затоа што 6, колко 6,5, 7 мм, колко е? Да, 6. Тука нега, не е оваквата. Значи, iPad-ов е земен лани за нова година. Чуване како... Вода у очи? Како не, како ние коњите за тркање ше ги чува. Татко ми шуи као овие коњи се почувани од тебе, од брат. Гледани и... Значи ова беше пред 26-ката, ми се деси мораш ова. Да станеш. Да, морам да го покажам ова. Ама, шо е јакото? Го знаат дека како се десило? Знаеш како ти се деси? Не. Така?
Če ne znaš, kako si izbitka, ne li? Si gledal, če gledamo je. Si gledat? Da, si gledal. Evo, tukaj. Si bitka ne? Znači, gledate, kako je malo kičko. Znači, najbitnata работa je deka. Niti je sednat, niti je stisnat. На него нема ни една зуцка, значи, ниту на металот, ниту на стаклот. Ама е свитка. Ама е свитка, да. Значи, овој е 3 мм потенок од овој, новиот, значи iPad Air 2 е 3 мм потенок. Мене ми е ужасно криво, значи, да знаев, дома прашував, испитував, значи, да дознаев како е свиткано и знаеш, она, кога имаш, кога си убил, пример, девојче, 16 годишно, позади градинката и сега малце те прогонува. Епа, така е, значи, да ми кажат, јас го сгазнав, јас го шутнав. Значи нема, јас го носам цело време. И од што не можам да најдам зошто е искривено. Легура да нема шанс 1000 степени и треба на алуминиум да се искриви. 1000. Не може он да изгрее ако мислам он грее, ама ако толку се изгрее шо. Да измени го тоа, да комши иде да се спушти. И тоа ми е една мистерија која што уште не е овако. Тоа сега да ја прашам пошто ај ова е окей, знаеш, потенок е, пофраерски е, све супер, лудница, најбољи таблет го прогласи, а овој ти го рече го имаш, не знам дали знаеш, TechCrunch правеше тест 60 таблети и најобјективно, колку и да е тоа објективно, ама стварно веја сите тука спомнати, од почеток до крај, рекоа дека ова е без конкуренција. Значи, земено во дизайн, колку време можеш да го држиш по раце, колку му трае батерија и така натака. Очекуваме овој да биде уште по-добар, пошто стварно е по-добар. Него мене ме интересираше дали го видовте Mac Proto Retina, iMac 5K. 5K. Да, да. Тоа е многу јак. Опасно, опасно. Тоа му доја 5K резолуцијата, му доја дека имаш 4440p монитори. Да. Таа е резолуција 2560x3440, пута 4 земи го бакав еден до друг да ги имаш тајано. И смалени. Смалени на 27 инчи, значи тој пиксел денсити не разбирам дали воопшто може повеќе од тоа пиксел денсити да воопшто да види некој, да го изперцепира. Работата е што толкав реал естет, зашто е губаво? Огромен реал естет има, значи кога отвориш ти Premiere Pro например или нешто такво или Final Cut се викаше во Mac. Да, Predator Pro. Да, Final Cut. Ти имаш огромен простор за работење. Во таа резолуција имаш дефинирано голем простор. Само единствената работа што мене ме плаши е тоа што го зборивме претходното со малата варијанта на нали хардвер смалување и сите тие работи. Тој доаѓа со 290XM ATI Radeon во него. Тоа е поприлично жешка графичка картичка. И дизајнот негов е толку многу тенок и толку мал, мислам, он е тенок на страните и после тоа се проширува на крај, што му е стендап нормално. Се прашувам дали ќе биде проблем термоотводнимот, пошто како и да е таа графичка картица ќе работи на фул потенцијал за да ја притиска таа резолуција. Ја мислам дека за разлика од ова Малецково, позади деловите на пази тоа е значи 27 инчи, тоа е голем, да. А они можат да ја растегнат. Значи плочата може да се растегнат без никаков проблем и за тоа да биде оптимално грејењето на сите страни. Така да не е дека они треба да го згуснат и проблемот беше во GeForce-от дека они додека е згуснато тоа таквото, тука се дешава целото. Овдека имаат да го расшират и да зрачи на страна, нив не им прави тоа проблемот. Знае зашто може да е во право? Архитектурата на PlayStation 4-ката што ја имаме е така решена. Да. Они викаат една плоча малце по-широка од старата, се равномерно распоредена, за да може да има подобар, знаеш, е, ме свагеш, ама пак ќе кажеме сега, пак со цена, мислам, све е окей, супер, све, ама... Секогаш биле, брат, они скапи, мислам, немаш то тука, знаеш, тоа е филозофија, тоа е цела религија, знаеш, тука нема што да се прашуваме, ниту се изнаеш много повише. Со оглед на тоа дека во моментов нема ни еден 5K екран на пазаров, јас би рекол дека вреди во моментов. За два месеци сега ќе правиме пак кога ќе излезат 5K мониторите и кога ќе стане стандард. Праше ни на колкава херцажа работи. Мене не ми е многу ми е јако исто ова. 5K монитори, човече. Ние уште не испојавме 4K онака да влезе, разбираш, мониторот. Малце ми е приказнал као со HD DVD, HD CD, Blu-ray кога излегува сите и почна да гинат еден по друг и остане еве го Blu-ray као малце да се мота тука од време на време. Знаеш,
Мислам, 5K, ти ми збориш сега ќе стане 5K стандарт, а ја дома се пипкам кога гледам 4K монитори. Никога ќе стане 5K стандарт, 4K мониторите ќе бидат многу ефтини. Значи падна цената на 5K телевизорите, извини, 4K телевизорите. Првата година кога излегува беа по 20.000 евра, 4 месеци касни падна на 10, сега има за 2.000 евра кај нас во Македонија да поеш да купиш 4K телевизор. Утре ќе поеш. Има за 999. Не се најболи, ама по сите тестови Томсон и кој друг имаше и Вјус, не Вјусоник, не во Томсон и уште некој направи, имаше тестови, не се најболи у свет, ама за 999 долари, евра, whatever. Не е малку дечко, тоа работа. Не многу е, многу пари. Значи, па, значи... Секи јам пред 5 години, 6, кога купувавме јас и ти LCD телевизори, по колку пари... За телевизор доле 4K? Да, за телевизор. Извини, ја мислам монитор, мислам монитор. Не, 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 апсолутно, тоа е, значи, тоа е солидна цена. Мониторите сега во 4K, мониторите се од 700 до 900 евра, со тоа што сите доаѓаат со G-Sync, така да и таа технологија е метната на треба тие монитори, пошто е потребна за таа резолуција без G-Sync, джаби го правиме мојот. Види, тенденција им е на овие да стануваат се поскапи, се поевтини. Ево го и iPad-от, например, има графички 2,5 пати подобар од предходникот. А предходникот беше стварно глайд иде. Така, да. Чи комплетно. Процесорот му е... 40%. Да, 40% не сум нека рекол. Така, да. Е, сега нешто ми е многу јако. Пази кои бројки ги ставаат за меморија. Значи имаш со 16, со 64 и со 128. Многу ми е јако дека го скокаат 32-ката, не можам да сватам зашто. Па, знаеш зашто? Зашто они си го знаат пазарот најдобро. Ја мислам они знаат кои модели, но како им се продаваат. Па, да, сигурно. Колку е најако? Викаш, има 16. Интересот има некој скок кај публика. Така, ото е 16, 32 може да скокат. Верата цената разлика до... А конспираси мојат од дека 64-битен процесорот, па нега 32... Меморија да му стават, пошто... Аааа, да, да, да. Демек, имаш 16 гига, 64 процесор. Тоа е, тоа е, тоа е, no-no. Тоа е... Сигурно не, така... Тоа со 64 процесор е многу... Да пуштиме пауза, а? Многу, да. Да, може, може да пуштиме на пауза. Ајде, пауза. Чека, пауза, што ќе правиме за чекай. Пауза? Чекай, али, значи, сега е момент кој што сите го чекавте, а тоа е коктелот. Денеска на коктелот имаме да ви понудиме една интересна limited edition на маска, да Дане ќе не испоштуе со тоа да видиме што гледаме. Ето. Значи, тоа е V for Vendetta, стрипо, заедно со маската која што доаѓа спакувани во една прекрасна кутија. Значи, Алан Мур, Дејвид Лојд... Алан кој? Алан Мур. Кој? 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 Чека да им покажам многу ние. Иначе, да ви кажеме, овој стрипов и маскава ни се поклон од Геймон и ги даваме сега у гивовој. Поентата е дека дечки ве почнала да носат стрипови, сега во моментов носат Vertigo и Dizzy Comics. Ова е многу јако дека, кај беше Legal Justice? Ето, Justice League. Justice League, pardon. Значи, тврди корици, лудни супертрајани. Фул, као да ги земам, значи се осекам као со... Со на времето кога беше онака да ти стигне стрипот од Амазон, онака ми беше као ултиматниот, шестата магија по регази. Сините така не се многу страшни, 900 денари се стриповива, ама се онакви четива дудница, изработени се неверојатно. Ајде кажеме само што да... Па ја мислам дека веќе почна, да не биде Васе, да не биде Васе, не, не, не е Васе, не е Васе. Џабе, значи дечки, ние обично да викаме не спамирајте, ама сега дека биде зборот, кибордот, апсолутно утепајте се од спамирање. А денешниот збор ќе биде Данко. Значи, од овој момент, сите што ќе напишат Данко, кибор, почнуваат да влагаат во играта. Имате 5 минути да го испамирате Данко максимално кога што можете, а на крај Данко ќе ви срова една игрица. Значи, кибордот е Данко. Да не, пишим го, пишим го доле зборот, за да не случајно се помешаат со нешто друго. Значи, ова е кибордот. Така е. Пуштај пауза, да отидеме да се видиме горе царот кај што иде сам и да ја доделим оваа маска од Game On на некој наш ценет и почитуван пратач. Ајде. И сите освежени, сите истуширани, сите... Остаје уше 2-30 секунди, Данко. Ај таман, да. Ај таман да видиме... Да, да ви одговориме прашање. Значи, вака беше. Ова го прашавме.
Дали поште гораст форекс стратегии, Грашко? Јас не, ама за тоа дечкото десно од мене, Данко Димански, не врачо ги поште. Значи, он има еден саф од циф двојката или тројката, што си го чува, враче, од основна школа. Дали се слушнале за Cyberpunk 2077, прашува Мино МКД. Да, да, сме слушнале за Cyberpunk и нема, знаеш... Трейлерот е добар. Се појави трейлерот и... После тоа ништо не кажа човече, ама тоа е наслов најавен за некогаш таму, за нова генерација, за знаеш... Би сакал да видам како ќе изгледа тоа. Тоа е, однака... Да ја доделиме. Че ролаш? Да ролам? Ај ролам. Ај, дечки, сега може комотно да прекинете со спамање на Данко. Добитникот на оваа маска... Не. Нема фолоуинг. Ништо. Нема фоловинг, другарче бе. Вети дека ќе фолова. Да, мислам дека треба да ми се пари. Окей, другарче, иако не си фоловер и си тежок фелер заради тоа, сепак ти си го доби, си ја доби оваа маска од дека. Се, ако да не можеме да ги почитам името, ајде, еве го името и фала што не не следиш, другарче. Што си дојде гаранти се јави баба ти за да дојеш. Кокулито. Да. Кочулито, ван! Јес, кочулито! I slice you! Чекай, кочулито треба да ни пише сега порача. Кочулито, да. имаш околу 30 секунди да ни напишеш порака доколку сакаш ова да биде и мораш да кликнеш follow за да те регистрира ботот. Ова е кај нас, ќе се издоговориме после емисија за како ти тоа ќе го испопридобиеш. Вратиме на човекот. Сега ќе ти пратиме правиот месиџ. Иначе дечки и за другачето што ја доби наградата претходно книгата од Warcraft и од Diablo, да знаете дека се договараме со брзава пошта, како се викаше брзата пошта, Glovko, Glovko или whatever за дистрибуција на сите награди низ Македонија. Оваа недела мислам дека ќе се договориме. И сите ќе си ги добиете наградите на домашна адреса, ние ќе го платиме превозот, не се секирете, пошто е многу ефтино. Двајца, тројца не провали дека е Местенка. Го доделивме на типот, че не можеме да го прочитаме. Кочулино. Што не ни е фалове. Да, он е Кочулино, пошто е мексиканец, нели, не го се плашиме. Исто така да ви кажам дека за набрзо ќе можете да си порачате маичка Gigi. Боја, големина и се што треба кастомизација и тоа ќе бидат некоја онака символична цена со пример само 400-500% за работка за нас. Али нели се за геймингот во Македонија. Се шалам, нормално ќе има маечки, ама ќе биде по пригодна цена. Фала ви што моментално ми стигаат donate.gg.com.mk ние место за донации. И уште нешто сакам да кажам и сега го заборев, човече, да. Да, дека ќе дадеме уште еден. Да, тоа сакам. Значи, до крајот остануваат уште два giveaway-а. Да, дремете тука за да може и вие ќе добиете нешто попут 100% ќе ги наместиме, значи. Да, да. Исто наместени. Значи, Чочулинос wife. Yes. Минатиот пат спомнавме и сега нормално да не испаднеме дека сме скапаници да излажеме. Спомнавме дека ќе зборуваме малку за македонски игри, односно кај нас се уште тоа се базира само на инди сцена, за македонските инди наслови и студија кои што работат кај нас. Јас направив ресерч, сите се бавевме за таа тема, морам да кажам дека нема многу на интернет, не се пишува, за жал, иако има многу луѓе кои што работат по студија и по фирми, како тимови кои што се знаат и се зборат и се кажуваат како тимови, има многу малку. Добро, види, може би нема доволно голем експозер и ние тешко стигаме до нив, знаеш, со Google, со ова, со она. Најдобро би било ако некој од овие што ќе ги спомнеме сега, тие ги знаеме, некого што ќе го изоставиме, да ни го прати на мејл, да ни исконтактира, да ни прати на што работи у моментов, не мора да биде демо, нека ни прати скриншот, нека ни прати било каков материјал, трейлер, whatever. Сигурно ќе ве спомнеме, ќе има уште еден блок ваков на македонски инди девелопери, а сега имаме издвоено некој. Да, во принцип, извини, да се надоврзам на Боба дека целата заедница, инди заедници, целиот тој начин на продажба и на популаризација и на пласирање на продукт се базира на тоа дека треба да имаат awareness од околината. Кај нас, ние мислам дека сме еден од најубавите сорсови, затоа апел, ова е заради вас, искористете не максимално за себе промоција и промоција на вашата игра,
Затоа што тоа е единствениот начин како што моментално функционира во свет. Да. Значи не од кој ќе ја направите играта да почне да со реклама како што тоа беше на порано, него не како што се прават филмови. Значи филмот трейлерот за филмот се вади пред да е снимен филмот, малтене. Значи пред да почнат да ни прават трейлер за да се направи фарса, за да се направи фама, да се направи гужва, да се направи приказна драма, за кој ќе дојде тоа да биде само разочарувањето, во принцип. А они веќе си ги лапнале парите. Да. Ние сме били у кино, сме го гледале, ама да. Принцип, ја би го гледал трейлерот 20 пъти, само филмот да не го гледам. Не, затоа рековме дека вечер ќе начнеме македонската индија. Да. Ја верувам дека има многу тимови. Има многу кои што се надевам дека има многу кои што ги пропуштиме, ќе подкачиме само неколку, да ги почнеме по ред. Па да. Може така, да. Ајде да видиме со Wounded. Може ли? Кажи ми како се вика само... Workbench Studios. Јас како што знам, не беа тие некои Mac... Нешто Mac Strip... Не е битно. Мислам дека се вика другше, ама видиш грешка сум го јас. Во моментов имаат Indiegogo кампања, сега ќе го пуштам линкот на екран, за да го видите Indiegogo проектот. Значи, кликнете го линкот, подржете ги, за да може да ја завршат. Да. Пушти го во чат, најдобро е. Директно. Немате Goldman и тебе? Нема, јас сум мој канал. Еј, нинџа никад не спава, само се понекад одмара и то на едно око. Стајмо там. Значи, подржете ги дечките, кликнете го на линкот. Јас не знам никој од нив лично, ниту сум видел, ниту знам како изгледаат. Ама ја се надевам дека ќе имаме шанса сите нив да ги запознаеме преку ДИЖИ. Се што добивме од нив беше две филмчиња, мислам дека има што харат. Не знам ни дали едно или две пуштивме. Пушти Дане да видиме како изгледа и остане нас да си коментираме. Добро. Дечките во скоро време ќе излезат и со геймплей видео да видиме точно за што се работи, а во меѓувреме, значи пак апелираме поддршка за нив на Indiegogo. Да, и мислам дека во Македонија девелоперите мислам дека веќе ако не беа до пред некој време сега се сите префалени на Unity комплетно, значи зборам на луѓе кои што еве на пример од денешниве што ги спомнеме Tesseract. Или Tesseract, како е? Tesseract? Tesseract. Тоа е со колку со 10 страни волумен, така е? Tesseract. Коцка во коцка. Да. Да, ама тоа се 10 ваде Tesseract, пошто Tesseract пенде, нали? Овакво. Например, они ја има почнато играта на друг, со други алатки. Они сами правеа енджин на почетокот додека работеа, значи си имаа нивна платформа на која што си работеа и од кога ги добија средствата за да ја работат играта, дојде до заклучок дека може би е по-добро да се префрлат на Unity. Я знам дека многу време... Мислам дека беше тука пресидат директниот контакт со репрезентативци од Unity на Gamescom. Да, се запознаа они со Unity Gamescom и така им ја продадаа, што е многу бит момент. Тука го направија тој трансфер. Добро, да, правевме прошлиот пат муабет во прошлата епизода зашто Unity е толку добра, мислам, зашто Unity е толку добар енджин. Не дека ти не треба да знаеш кодирање или не знам шо, ти треба да програмираш таму, мислам, да кодираш скрипти и се, али многу е поедноставно и многу е по-добро како млад девелопер, како студио кое малку има па поента да е дека добиваш спремен енджин со огромна комјунити, огромна поддршка за се. Што е добро за Wounded-та која работат на овакото, затоа што такви наслови, например, The Forest е работена на Unity. Па мислам дека не се сите баш ексклузивно на Unity кај нас. Мислам дека има и развани тимови кои користат, колку што знам, Construct двојка. Има нека грчка педерче што спамуе фирм то јума да фака. И сега тука требаше ми се стопира фацата и да зова да пише овако, да кажи го како беше во Сарапу зикава, што да смејавме. Так лайф! Добро, Занко, ти работеше на... соработуваше со Tesseract во домен на трейлера, така? За нивната Greenlight кампања. Еден од трейлерите го работев, јас го правев и... Да? Правејќи го трейлерот имам шанса да изиграм многу голем дел од играта нивна, барем тој дел кој што ми е готов. И можам со сигурност да кажам дека потенцијалот е огромен во тоа што го имаат направено до сега. Они имаат направено некој микс, е, го пуштам во позадина, имаат направено некој микс од авиончиња кои што пукаат топ-даун кој што ги гледаш,
со некои си tower defense елементи кои што ги имаат. Ставам. Тоа е многу систем на пукање каде што има ласер еден и според ласерот можеш да пукаш и долу на земјата и да. Горе во воздухот. Тоа е како на Duke Nukem на времето, пошто немаше мрдање горе доле, значи кога имаш непријател на тебе, пукаш права, мора ќе да иде некој него. Не, не е така направено како нив, туку баш како што го местиш ласерот. Така е, значи ова е обратно, значи дека мораш не е како другите, значи да имаш само кај пукнеш да ти да те најде во линија, така. Него дека мораш да идеш и во, значи освен лево десно да идеш и во висина и во длабина. Така. Нивната Greenlight кампања уште трае, мислам. Да, ако не се лажам се некаде на половина од нивната Greenlight кампања има доста. Тоа е добро, човече. Да, има 30-50%, да. Одлично. Да. Значи апел до сите вие кои сте на Steam. Можеме да го најдеме линкот на брзинка? Да, можеме. Ајте малку кусни линкот до Tesseract каде? Јас имав шанса да ги запознам дечките, они се многу отворени, многу супер луѓе, секоја чест, одличен тим се и работат малтене како големо AAA студио кое што да, така сериозно си ги сваќа. Работите. Ќе ви го прати Дане сега линкот повторно доле, а вие апсолутно, значи ја ви го доста Дане, тама не спомиравме, сега вие клик и лайк. Следна, знаеш кој ми текна у ствари? Dark One. Добро. Ви текна на Dark One, на дечките, значи... Dark One... Беа, ние шо победи на... Да, на Engen и на Хакатонот. Дарфан победи лани на Хакатон во Белград. Експлицитно талентирани дечки, кои што секоја година доаѓаат на Game Jam и имаат најблиску до нешто за вадење направено за тие 2 дена, односно 48 сати. По тоа што ги имам јас запознаено, неверојатно посветени, неверојатно професионалци во односот, дури однака на моменти си кам, знаеш, ги гледам други луѓе дошле на Game Jam и однака, знаеш, се забавляат, па програмираш, знаеш, тоа е. Они се однака тотално фокусирани на тоа и тоа го работат. Они има неколку шанси отидане на Nordic Game Jam, покрето и нашиот, фали на Даниела, нормално што ги повлече, нормално ни се истакнаа најмногу за време на тие Game Jamови. Не само тоа, него покажа иницијатива за да отидат, знаеш. Да. Покажи иницијатива и со тоа добија екстремно многу големо искуство за да видат како изгледат Game Jamови во странство, пошто веќе нас не е баш некој голем репер, се уште е во инфантилна фаза. И меѓу другото, од последниот кога се вратија, дојде инспириран и направија нешто што се викаше Out Control Game Jam, кај што се правеа игри во една недела, ако не се лажам, мислам дека толку траеше отприлика, во една недела се правеа игри кои што имаат алтернативни контроли. Да, тоа беше, на тоа се базираат, мора. Значи да не е, да не е тастатура, маус најстандардно, него малце да е, знаеш, да. Различно целото тоа. Да, и Андреа Попович си викаш? Андреа Сојич мислам дека беше Попович, да, Попович. Од Шупи Геймс. Од Шупи Геймс. Сахопу Геймс. Направи едно многу интересно со копчиња. Па да им го покаже, го имаш тука видеото, така? Да, го имам видеото. Ај пушти го да го дзирваме, па ќе го коментираме после, а? Ајде, може. Ајде. Само момент. Шлабатарки и рачиња. Ама супер е. Супер е, супер е. Значи, нормално, знаеш, сите може да се фатат, еј, графика, врата, еј, она. Рачунете, значи, луѓе седнале, изврзале све што треба направиле, значи, хардверски. И... тоа се функционира и го искодирали и се гледа на телевизија. Ако не се лажам, Шупи Геймс одлучи ова да го развиваат во полна игра. Мислам дека моментов работат на тоа. Да. Моментално работат на тоа. Андреа моментално е надвор од државата, но ќе се прибере. Андреа беше на првиот Game Jam, дојде он, и таму зема
Prvo mjesto za art u igra, so Oliver se sjećam, pozdrav od Olivera, ne smo ga vidjeli 100 godina, čovječe, on go raboteš artot i veće prekrasno, mnogo dobar. I fališ je vtorata godina što ne se... Da, pravi, da, mnogo mi je krivo što ne dede Oliver vtorata godina, veće je ten onaka pozitiven lik za, za rabota. Shoopy Games imat, ima pojiš igri, imaš ona Whist Town Battle, vi tek na 120 što treba si igrat. Da, da, to, jedno, je, da to je interesan koncept. To je, ja znaš kako gledam, to je kao multiplayer Vikings. Da. Znaš, jedni od go štiti, drugi od go puka i 20 treba da se rabotuva. Super koncept, super da, koncept. To, ja, še... ja to bi svakal da mislim da go vidim razvijeno, vo polna forma. Da, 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 apsolutno. Duri može onaka da se napravi baš Lost Vikings, ama sa trojica da mora si igrat, site mapi da moraš da imaš po tebe pravi. Multiplayer, lokalno, onako, ludilo. Ko BFB na Indie Pivo. Нели го покажа тоа, мислам, Андреј имаше експликација, да, експликација, каде што го покажа тоа и други проекти на кои работеле, нели, како, зошто, од кај им дошла идејата, и морам да признавам дека тоа беше единствената игра што ја видов на Инди Пиво, што реков, замисли ова човече сега некој да седне и да поработи на него, колку би било добро. Да. Знаеш, пошто самиот геймплей е многу интересен. Знаеш, нема, Андреа, Андреа во принцип е и писмен дечко и јас цело време Андреа го спомнам, пошто него го знам најдобро од, од цела екипа, да, не знам да, они како да. Се хиерархиски таму кој што. Он има, мислам, дека заврши нешто и Академија за, за, за гейм дизайн нешто кај нас тука во првата генерација во Сивус, така да... Знаеш, дечкото си се бави со тоа и сака натака да напредува, да напредува и, и секоја чест за тоа што го прави. Има уште една игра, бе, она, мислам дека нешто лост. Lost One, Lost in Space, нешто што беше втората година бе на, на Global Game Jam, она што беше во темницата што се бараше ви текне. Тоа беше на Dark One. Не. Андре беше со мене во соба. Абе, Dark One беше 3D-то што се бара, така? Да. Не, не, ова беше едно како платформер човека, демек на крај што требаше да избере меѓу мајката и меѓу керката. Да, тоа беше Point and Click авантура. Да, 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 да. Како на трето место со тоа? Како, да, да, да. Да, види, Point and Click авантурата на Андреа во Game Jam. Кој е мај? Кој е мај? За, за кој е мај, ако правим мојот. Беше многу добра со тоа што имаше неколку грешки у самиот наратив. Тоест, како... Крајот, тоа све е, опростиво, ви има толку краток период и сега така е, наратив така е, да средиш така и се, не, не мислам дека е... Да. Субаво е, дефинитивно. Победникот, ти беше у тој победничкиот тим, така? Не, ние земавме второ место, мислам дека. А кој зема победник оваа година? Второ место зема дечки едни кој што прв пат се појави оваа година, има платформер направено кој што... Кој што после испадна некој му ама нема врска. Ти беше во тимот со, заедно со Иван од Тесерак, така. Да, и имавте вие, како се играш играта оваа со 3D-то? Бен, со... Бен, Бен. Бен нашата беше во темницата, така што стискаш да. Попчи со светлова и со... Да, одличен концепт, одличен концепт. Кај може да, да си имата? Не. Мислам дека на Global Game Jam Macedonia сайтот, GGGM, мислам или така нешто да. Беше, Game Jam МК, ги има линковите до игрите, пробайте, Бен, онака, мислам, концептот е многу, многу, многу експериментален, многу е добар, али може тоа да преиде, ако не во стендалон игра, може да биде тоа некоја сериозно добра, добар принцип за работа, пример, не знам, у Alien игра ева, така што... Не, уште мислам дека тоа треба да преиде во... полна игра. Да, на страна знаеш, што ние концепт, танко, помина. Ние другари, све, тоа која го видовме... Тогаш не беше нешто многу близо другари, онака беше на познат. Тоа која го видовме, ја и наум, бевме онака као, пред тоа ги гледавме другиве, окей, знаеш, веќе видени концепти, добар арт, солиден геймплей, али ништо не беше да се издвоеве, која го видовме ова, знаеш, скрос различен пристап. Yeah. Знаеш уште која ја разкажа, разисловање out of the box, да, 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 која ја разкажа, да. Приказната дека ти си инспирирана од Пен, од слепото дете, што у принцип сонар, па цело време те води, у ствари левелот е тука, ти мислиш дека се движиш, ти прави илузија и така, така. Да, да, многу, многу добро изгледаше тоа, тоа беше онака бомба. Yes, знаеш што ме чуди? Што никој од дечкиве што излегува на Game Jam, на првиот и на вториот Game Jam, што... Стварно понудија многу добри игри, концепти, ајде, да, знаеш. Никој не проба после тоа да го заврши, никој много не, ми е криво, знаеш, за тоа. Не проба ми е криво. Да најде пари, да побара, да се наце ентузијазам, да... Пардон. И некој ме кове уд да се скрши цвегет дневна да ти падне саксија. А,
Затоа Андрија ми е многу, многу позитивен дечко, кој што, за разлика од Даркон, кој што има многу една гениална алт-сатрелда со, со мобилниот, дивнете го, побарете го на YouTube, на Даркон видеото со алт-контрол, овако, односно не, тоа беше од... Од алт-контрол беше или од... Алт-контрол со мобилниот. Да, значи со мобилниот се движат као со ракавица, многу интересно. Они дојдува веќе као тим. Андреа е единствен ја што го знам, кој што после тоа, со конекциите од Game Jam, направи студио, условно кажано, тим кој што и ден денес има ментално работи. Тоа е целата поинта на Game Jam, го ствари. Не поинтата да дојдеме во 48 сати да направиме цела игра, туку да дојде да се експериментира со група на луѓе кои што се истомисленици со тебе и евентуално после тоа да води прот некако плот понатаму. Пошто не е поинтата да во 48 сати на базинка да направим игра, да. А тоа го прави последните два Game Jam, како што чувствуваш и со Оли. Спели ми една шакака за тоа време да кај зборам. Викаш? Да. Да, овој е сега остануваат една многу интересна игра. Пушти ни го прво видевцето. А ќе одзирнеме ова краток геймплеј, па ќе го коментираме после тоа што е и како е. Играта се вика Raining Blobs. Raining Blobs, да. Ја прават наш тим комплетно. Односно, не, пардон, мажот и жената, да. Односно Вереница 20-та, он прави кодирање, она прави артот, а музика мислам дека имаат само аутсорсинг. Интересно игриче. Јас случајно го дознав пред некое време. Као комбинација на Tetris и Тетрис, да, важно. Има, знаеш дека постои не Тетрис, ствари. Од времето го играв, му што се секам, дори имавме 486, значи тоа беше онака концепт. Овде знаеш што е добро. Сега артот, дали му се свига на некој или не, мене не е финален арт. Не знаме дека не е финален, али е супер почеток, тоа сакам да кажам. Убаво изгледа, знаеш, анимациите се добри. Сочно, некако. Мислам дека ова е добра игра за мобилни телефони, за такви работи, мултиплеер нешто кафич, знаеш, па цак на брзинка, за партија две... Локал мултиплеер, да, локал мултиплеер, знаеш. И има супер потенцијал, пошто пак бара и скил, и мозок, и реакција, и ова, и она, знаеш. Супер парти гейм е ова. Да. Забавно е, мислам дека сега може да играат шесторица. Да. Рече дечкото дека ќе направи и за 8 луѓе, со тоа што ќе можеш да си ставаш и компјутери во да играат против тебе. Да, трейлерот што го гледавме сега беше со 6 компјутери, значи компјутерите му се готови и некој играва, мислам дека има издадено за Windows Phone, ако не се лажам, од една година. Да. Ама како што рече он, преди тоа што е комплексна за контролирање на тач екран, сака да е порт. Мене знаеш само што иначе тоа што го гледате е вториот CDK за Bayonetta, истите правила за Borderlands, да, кај милет на помет мајко мило. За Borderlands, тој што си прв што си ќе си го види, прв што ќе си губаци тој и готово. Значи веќе некој го редемувал. На здравје, нека ни пише кој е тој што е добитник. А знаете што е многу интересно за играва? Не планираат да ја прават за мултиплеер онлайн. Зошто? Не знам. Не му е филмот, ја така го разбрав него. Добро, значи онпоинт сме го рековме, да. Локал мултиплеер. Значи, локал мултиплеер. Е, си правевме, си правевме. Па и некако природно ти доаѓа дека е добра за локал мултиплеер. Не па и Towerfall моментално што е најбоља можда локал мултиплеер игра нема онлайн мод? Нема онлайн мод. Мислам дека и со експанзија моментално нема онлайн мод или додадоа. Не. Експанзијата излезе сега, така? Да. Аха. Зашто извини? Towerfall. Towerfall. Да. Ке ја правиме мојавето некоја друга емисија, многу добра инди игра, онака профи, значи блудница игра. Не заборавајте да ни пишете кодот кој го доби, тоа е многу битно. Обовезно. Знаеш шо, Горост, има некоја прашање за ова, не ова? Пред да отидеме со прашањето, нешто сакав да кажам, да, обовезно. Значи,
Не бе прашање, дали видиме ние што би играли оваа недела. А чекай, чекай, заборавивте дека финали имаше лов. Еј, да бе, знам нешто ми фалеше, викам зашто зборев, за тоа ми блокира. Они намерно избегаваат да зборат за тоа што за Дота се? Да. Да, да. Не Доташ. Ние сме Дотавци, Дотавци. Дотавци, Дотавци. Што се дешаваше на финалите? Не го гледавте? Ја не го гледав, морам да признавам. Да, многу ми беше рано мене. Многу рано, а? Многу ми беше рано, да. Рано и мене, ама станав, искрено. Така? Да. Како на времето кога се тепаше овој гај. И како изгледаше, знаеме дека беше на стадион. Стадион, да, на... тоа изгледаше супер, мислам. 40.000 луѓе уживо го гледа. Чист, лани беше... Сел, така? Да, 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 лани беше в Staples Center 12.000 луѓе, оваа година 40.000 луѓе. Значи најголем евент тој вид до сега. Колку откачено, откачено. Одлична организација. Сега беше лош момент малце делот со гостувањето на Imagine Dragons, ама добро. Пак направија некој ефрат, има некој спектакл. Да, е, да, да се па добро, видиш, кога ќе закупиш толкава простори, толку многу луѓе ќе дојдат, глупо е да им остиш само да остане да се седе само да. Тоа, знаеш. А корејско нели? Кинеско финале, Samsung White, као што се прогнозираше, тепа, 3-1. Па не ги скина, ама тепа. Да изгубија, значи, една партија, или две на целиот турнир. А, тоа беше моментот 2-1, која намалија Starhorn Royal Club. Тука се покажа првата слабост на Samsung White, која беше позната, у принцип, цело првенство. Дека Samsung White не се late game екипа. Доколку успееш да ги преживееш првите 20 минути со на, да, на Samsung Fight, имаш шанси да победиш. Да, имаш шанси да победиш. И тоа го направија во еден меч, значи StarHorn. А сите други, значи добиени утакмици, иако непријателите или противниците нивни знаеа каде лежи слабоста на Samsung Fight, не може да направат ништо. Затоа што до 20-та минута во сите утакмици Samsung Fight има водство од 7 до 8 милијади голд и после само газија. Тоа е... Значи, таков early и mid-game, они се mid-game тим, завршуваат во mid-game, не е виден до сега, мислам, оваква доминација. Интересно е дека двете финали ни оваа година и Dota финалиот и овако завршуваат со такви рашови, со по-брзи да, партии, со многу по-динамична Dota. Мислам, азијатите дека преферираат таков тип... Беа добри партиите или... Одлични партии. Одлични партии. Dota беа млита, не интересира. Не, одлични партии беа, феноменални партии. Мене дури многу ми е криво што последната партија направија да успеа да направат Samsung White пресврт на банални грешки на StarHorn. Мислам дека StarHorn со 2-1 намалувањето и како ја почна со добро водство, четвртата партија може да отиде до 2-2 и да гледаме мајстерка, ама ете. Си фрлија се у вода. Дали Рамус е стварно толку многу оверпауерт? Рамус не е оверпауерт. Инсе го играше во последната партија и беше онак underperforming. Така? Да, да. Добро. Тоа е добро да се знае. Да. Како ми чуваш? 40.000 луѓе плаќаат карта и плаќаат да те гледаат у живо. Мене ме интересира. Мене ме интересира да ги видиме бројките колку ги гледале луѓе онлайн. Значи, онлайн. Да, од лани ги знаеме податоците, 32 милиони гледачи на финалето во LOL. Чисто за информација, нели? Излегува вчера Playboy со многу добар артикл за eSports, на кој да. Беа нели, фичерт Cloud9 во Playboy. А, да, тоа беше многу добар момент, така, човече. И кај што Playboy вика... финалето во League of Legends е гледано од повеќе гледачи отколку NBA финалето или NHL финалето или Sunday Evening Sports. Значи, чисто за информација, NBA финале утакмица гледа 15 милиони гледачи. И вика Playboy, welcome to the future of sports. Да. Многу инженерски, многу, многу интересен артикул. Во 2014 година Playboy направи статија за eSports team. Значи тоа сакам да кажам, сите малолетници имате дозвола од нас да си го купите Playboyот заради таа статија. Да, пошто ги тангира сега да не биде. Да, дозвола, да, значи ги тие другите ќе стати и за коли, за цигари да ги фрлите, нема потреба. Да, да. А на страна од ова, нели, иде светско StarCraft 2, светско Hearthstone, да. Светско WoW. Тоа беше мојата промената што направи. Поделија, да, yes. Поделија. Значи Шатија Blizzard што се пожаливме онај ден. Се пожаливме на тој пат дека ќе бидат на Блискон Сити исто време. Јас имам другарче во Blizzard, 100% не слушна. 100% не другарче во Blizzard. Нас и за остатокот од светот. Италијанец сам, Селмо другарче од земја за Македонка, кога му кажала што збориме и овој реков. Ке? Поклапарес! Но, но, но! Им кажал таму и све е средно. Значи чисто за информација да знаат оние што не е слушна информацијата.
Светското, значи во Hearthstone и во World of Warcraft и StarCraft 2 се одржува на крајот овој, ќе почне на крајот овој месец, 31 октомври, тоа е петок, мислам наше локално време, 8 вечер, е во турнирот, утрето, сабота е StarCraft 2 турнирот и недела е Hearthstone турнирот, додека финалината ќе се играат 7 и 8 на Близко. Ние ќе гледаме све тоа и ќе ви направиме репортажа после. Правевме мога да го стриваме, ама не. Да, не би било лошо да си купите и вие пас, мислам. Може ќе доделиме го ствари. Може ќе пуштиме да? По некој пас. Да, ќе видиме како ќе се движат работите. Да, не би било лошо да им даеме. Прилично е скап пас, од колку пари е? 29, 25, че нешто. Да, спуштија малце, 40 евро, падна ова година на 30 евро. И знаеш ли многу добро? Мислам, нема врска, не слушам метал, ама Металика ќе настапува на... И да, Металика на близко. На завршен начин. Лелелуе, колко јако! Она песната November Rain, па... Како беше таа другата... И ја заборив. Don't you cry. Don't you cry. Ей, имаше многу песни. Smoke in the water. Да, да, Smoke in the water и оние со скалите што беше. Значи, само да преме, да ревидираме прашањата. Предпоставка за наредна експанзија WoW. Не знам тоа дали мисли на после World of Warlords or Draenor. Не, обрски ќе видиме, тоа не знаеме уште глупен што. Значи, знаеме за сите овие малецки мини компјутерчиња, само го избравме овој како последна верзија. Знаеме дека има од сите и Бобо кажа дека има повеќе производители. Најфрешки веќе има фул графичко во него. Колку ќе биде од прилика, колку пари ќе биде GTA за PC? 60. Не, во Game On. Не знаеме, во Game On е официјално дека ќе имаат за продажба GTA, ќе има за PlayStation 4, ќе има за PC, не знаат се уште цена, најверојатно ќе ја добијат неколку дена пред официјалниот релиз, со тоа што ние ќе ја имаме во емисија, ќе играме уживо и тогаш ќе ја објавиме и официјалната цена и се. Играта излегува, мислам, на 18 ноември, сигурен сум дека излегува на 18 ноември, значи тука негде тој вторник пред 18 ноември очекувајте дека би требало. Значи сега најде царина, па дали тоа ќе стигне на време, па превоз по пона. Е би е стигна порано да се надевам дека така, стигне ова порано. Да, се надевам тоа. Да. Чека, шушка, пардон. Дали ќе организирате турнир во CSGO МК? Па... Види. Ние не организираме турнири сега за сега, иако би било во одеја. Да, сега одржаве дефинитивно. Сигурно. Дојда дечки едни кои што се консултираа со нас за Дота турнири, иако фала Богу ќе се одржите во МКЦ. Така да ние сме тука комплетно, значи да поддржиме се, само информирајте ни, фидувајте со мејлови и со информации. Пратите порека на Steam, ако сакате, пошто... Да, било што, значи, за да не чуем. Да, секој што сака да организира некаков турнир или да проба или нешто, ако му треба. Било каков совет, било каква медиумска поддршка, ние сме тука, сега за сега стварно не планираме, ние лично да организираме турнир. 4D коцка е тесерак, 4D не постои бре луѓе. 4D тоа е, да, што да, не постои, не, значи не можеш 4D, четвртата димензија е време, брат. Значи сулуве да разговараме за 4D. Временска коцка. Значи времена коцка. Временска коцка. Да. Значи non 4D, non тесерак тоа. Значи, веројатно сватихме дека е коцка во коцка и така се добиваат 10 страни за ствари. 4D. Да, тоа не е 4D, 4 е време. Така е душата 10 страни, 10D. Момент, фейспалм. Така е душата гледа. 10 страни, 10D. Да, 10D, 10D. Значи, дечкото кој што ја доби втората Borderlands е рало, PSE, рало маестро, со здравје да си ја возиш. И да ни пишеш како ти се допаднала играта. Идете заедно, пробајте 20-та. Да. Добро, ни пишал дека гласна музиката. Е, сега, пред да ја завршим и да одјавиме овакото, да им дадеме што да играат следната недела. Бобо, што играше ти и што би им препорачал? Па не знам, ја уште сакам да си ја завршам Borderlands, пошто имам по 15 сата со сите карактери. Сакам да си ја завршам, сакам да ја завршам Evil Within. Следната недела се надевам дека ќе искочи Lords of the Fallen. И ќе играм Циф со Данко. Јас имам големо задоволство да кажам дека играм Civilization Beyond Earth и на долго и на широко ќе зборувам следната недела. Така да, тоа е тоа. Ја ова недела бе ретро расположен. Ме пукна некоја носталгија за Амига. Ей, емулатор че не си играш? Да,
Шубо, брат. Speedball 2, Chaos Engine Guts. Bitma Brothers. Одлично. Z беше от Bitma Brothers. Така, Z, да. Много добра, много добра стария, много добра имам поминато. Може да... Да, ќе правиме значи и за ретро игри му, абе, само абсолютно. Нормално, знаете, мислам, нема тоа да биде секој ден, така да може да фатиме и некојаш овој каже. Да, може да направиме во принцип сите веќе ќе кажам, само треба да ги зборим. Да, Bitma Brothers од тој период се е лудница, значи сите игри им се најболи во свет, со нив сме пораснали, мислам дека може да правиме такви блокови. Знаеш, ID блок, Early Blizzard блок, Bitma Brothers блок и така натака, кај што ќе правиме муавет само за old school игри, нема ништо да споминеме ново. Јас имав прилично многу обврски ова недела и неа ни завршив Evil Within, така што само тоа играв и го препорачувам најтопло да го играте. Borderlands играв, ама тоа нака на брзинка, знаеш, за наменски. Чекаре, пак, пак, пак. Е сега, оваа недела до лансирањето на Warlords of Draenor, значи World of Warcraft, ќе внесеме еден новитет, а тоа е следното. Нашиот пријател, Југото, на оваа мисија, значи, ми дава подароци за вас. Тоа е последната експанзија да сега излезена, а тоа е Пандарија. Значи, ќе направиме вака. Знаете дека ивентот се планира да биде 12 према 13 во Југото. Ке има луѓе, музика, планираме да направиме еден огромен прашалник, односно questionnaire на микрофон, нормално со одговарање, со прашање од областта на гейминг, на Blizzard. И сето тоа ќе биде пропратено со награди. Направете pre-order, со што ќе добиете 50% попуст на игрите, дали е колекторс, дали е обични игри, имате некој бандл таму, треба да се видите, за да ви фати сето тоа поевтино. И со тоа влегувате во главен круг за главната награда, која што, ако имаме доволно приордери направено, може да биде и Collector's Edition од играт. Затоа јас викам, не чекайте до последен момент, отидете да дадете 500, земете си за гарантирана копија и учествувате во она голема главна награда. Да, што е многу битно, во секоја хард копи, значи во секоја игра што ќе си ја купите, го добивате бустот левел 90, со тоа што ќе ви биде активен на 13. Значи нема да го добиете претходно, кога ќе си ја земете копијата, да си добивате одма буст, не е само за онлайн, пошто многу луѓе го прашуваат тоа, значи со хард копи и со за една година да купите играта, секако добивате еден гратис буст до левел 90. Меѓу другото, затоа е толку висока цената на експанзијата, затоа што бустот те инклудат во која било копија да ја купиш. Тачно. Види, јас тоа го зборев, мене на пример не ме интересира бустот воопшто. Добро, да. Ама јас, например, доаѓам за друштвото, за дружбата, за луѓето да ги видам, за целиот тој момент и за потикнување на правење на вакви ивенти, а доста е да ги гледаме само на YouTube, так, човече. Значи, мислам, греот е, греот е. Јас се надевам дека за година или за брзо ќе можеме да направиме успешен косплей ивент. Значи, да дојдат 7, 8, 10 костуми направени од дома, pardon, костуми, значи, скрос онака, знаеш, за да биде успешно тоа. Е, сега, остари најбитната работа. Прашањето што ќе го нали, ГГ прашалник за оваа недела, одговорите, пишувате ги на YouTube и најубавиот одговор кој што ќе се облучиме ние дека е најинтересен, ќе ја добие последната експанзија од WoW, односно Мисто да, Пандарија, значи последната до сега, односно пред да излезе новата. Значи да нема забуна само на YouTube, да. На YouTube, на, оваа... на коментарите и на comments below, што би се рекло. Да, да. На овој пост. Прашањето да за оваа недела е, кој и за вас, кој македонски филм би бил добар за да се преработи во игра? Даст. Даст, каубојци? И да. Како се викаш овој, шо беше на... Вак, како се викаш не сакам каубојци. Не сум сакал ни као мал. Како се викаш играта, бе? Ама, Rockstar Entertainment, да, да, Red Dead Redemption. Свадив дека каубоец е многу кул момент. Играта ја играв неколку пати, милиарда саати, и баш би сакал да го направат каубоици, Македонија, комити, знаеш, нешо, не дека сега нешо многу македонци ово, ама филмот имаше интересен и хумор, и она, враќање назад во време, раскажување на приказна, мислам дека тоа би било многу добро. Добре, добра варијанта. Ти? Тетовирање. Алкатрас. Призон симулатор. Призон симулатор. Да биде такво индепт, као ти си еден, да речеме, затвореник и ги стражуваш други што имаат, па пробувате да бегате, па не знам си за ебанци, ваму таму.
Сам дека татуирање би легнало. Боле кажа ово од мене, бе, човеч. Би легнало. Боле кажа ово од мене, татуирање. Да, да. Ти? Да. Знаеш како? Ми фали нешто во последно време као рок бенд. Ама па шо нема таков филм, може една емисија да кажа? Бумбари? Вашите 5 минути. Супер караоке, враче. Караоке, лупа е тука. Со браво кафе, со дорово. Тоа ти е мини гейм, ловиш, браво овие, кажи ги, конзерви у базенче. Да. Што може да се искористи, не мора да е право, можеш да отидеш у друга фирма, да кажеш у мојата игра, сакаш. Аплоуз кафе, аплоуз кафе. Јас ми го лапна, Дане, овако кажи го предлогот, и одма среќа смислив. Знаеш што е многу добра варијанта? Да се напри мафија стајл, односно GTA стајл, срекне нова 49. Ей да, сите не победи се. Со тепање, со ставање у кола внатре, со возење, со сите мишли. Скросно. Скросно. Скрос тоа, не нуар. Тоа време, СССР, распаѓање, знаеш, тој стар комунизам, тоа да се добие, тоа старото ВХС моментот. Рубница. Браво. Крш. А не заборавајте да ни напишете вашите одговори на тоа кој филм мислите вие дека сакате, дека треба да се преработи во игра, во коментарите доле на YouTube. И очекувајте следниот пат со самиот почеток на емисијата да добиете Mists of Pandaria World of Warcraft од нашите пријатели од Јотон. Да не ги забораваме многу тихо, благодарам за брзиот интернет кој што овој пат не сецкаше, значи не е до нас. Ахоч за зверот на бртуку што го добивме завчера. Геймон за стриповите, за игрите, за сите гивови што ги дава и што ни помага за ова да биде на ниво. Тука се нели исто така Ситографика и IT.com.mk и Sony нормално за камерата и за телевизорот кој што не зрачи одека и си играме на него. Не заборавајте, што повеќе донирате, толку повеќе се шансите да направиме giveaway на нешто голем, од типот на, не знам, сега да не шпекулирам, ама е GTX на пример 9X серија. Не значи дека ако дадете повеќе или ако дадете повеќе пати, почесто, имате поголеми шанси. Значи, донирате колку што мислите дека треба да донирате, колку што сакате да донирате, колку што можете да донирате, а ние ќе ви возвратиме со нешто што ќе отиде кај вас. Ќе заборавам. Кога бевме во Анхој, сега да си го земеме компјутерот. А, исто ја сакам. Прашав дали има 970 GTX и ми одговорија да, како немаме, еве на лагер, има гигабайт 970 GTX. Најубавата уствари. Што е, у принцип, по сите тестови до сега, најдобрата. Значи, не дека ни се спонзори, него можете да идете интер да си проверите. Не се спонзори, пријатели ни се да, човече. Они се пријатели, се пријатели на геймерите у Македонија. Да, другачине, така, да. И цената е 20.900 денари, колку што можев да видам на сајтот. Значи, тогаш не знаја да ми кажат, ама на сајтот која барав, мислам дека беше околу 20.900 денари, што е лудница цена за хајенд графичка у моментов, што е најдобро. Апсолутно. Апсолутно. Да, е најтивка, да имат навремена технологија еднака, што која не работи графичката, не е оптоварена, не се слушат колерите, значи не работат колерите, воопшто, пасивно се лади. Дечки, доста ве молам. Да, не сам готов, во втора емисија влеговме, пак врти, пак човече 2 сата. Значи, хайпајте го ивентот за лансирање на WoW во Југотон, направете што порано приордер за да имаме образ да им побараме што повеќе награди, одговарајте за кој филм сакате да биде во игра и не заборавајте да го шерувате линкот, YouTube каналот и да донирате за да ние си се почастиме со една графичка и да ви ја дадеме на вас. Бобо, Данко, Наум и Перо Антич се одјавуваат, се гледаме во вторник на истото место. Чао, чао! Squad.